Како и да е, најнапред ви се заблагодарувам што се одзвавте на нашата покана и на вашето присуство тука. Во оваа прилика најнапред би ве известиле дека од наша страна до Министерството за внатрешни работи и до Министерството за финансии, поточно до Управата за финансиска полиција, доставени се наредби со кои што бараме одредени службени лица кои што работат во рамки на овие институции да бидат доделени на нашето обвинителство како истражители. Ваквото барање е упатено во смисла на одредбите од Законот за кривична постапка во текот на оваа недела и очекуваме во текот на наредната недела веќе овие лица да бидат доделени на ова обвинителство и со истражителите веќе да почнеме да го комплетираме постепено нашиот тим. Секако би сакале да ви известиме дека од страна на основното јавно обвинителство од Битола во текот на оваа недела беше доставен предметот кој што ние го побаравме. Додека веќе сигурно сте информирани од страна на основното јавно обвинителство Скопје и од страна на основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, доставени се сите предмети кои што беа наведени во списокот на податоци, односно во статистичкиот преглед на предмети кои што го достави јавното обвинителство на Република Македонија до ова обвинителство, иако од наша страна имаше поименечно барање на предмети. Како и да е, ние постапивме согласно Законот за кривична постапка и сите овие предмети ги примивме кај нас, а секако во наредниот рок од 8 дена, кој што е законски предвиден рок, ние сме тие кои што, односно ова обвинителство е тоа кое што ќе одлучи за стварната надлежност врз овие предмети, односно врз кои од овие предмети ние ќе воспоставиме стварна надлежност, односно врз кои предмети нема да биде воспоставена стварна надлежност. Сигурно предмет на интерес е и предметот познат во јавноста како Пуч, ве известуваме во оваа прилика дека и тој предмет е доставен. И одлуката за тој предмет по односно стварната надлежност ќе биде донесена во законски предвидениот рок. Она што сакаме да ви го соопштиме и поводот пред се за свикување на оваа пресконференција е тоа што донесени се првите одлуки, впрочем, за воспоставување на стварна надлежност врз предметите. Станува збор за воспоставување на стварна надлежност врз сите предмети кои што ги тангираат изборните нерегуларности. Може би делува нелогично како во толку краток период кога денес не беа доставени предметите, веќе донесени се одлуките. Би сакале да ви информираме во оваа насока дека ова јавно обвинителство од моментот од кога беа доставени статистичките податоци, па се до ден денес работеше на анализа не само на тие статистички податоци, туку и на анализа на сите јавно објавени материјали кои што се достапни сега веќе на јавноста. Врз основа на ваквите анализи кај нас се створи едно основано сомнение дека сите предмети кои што се поврзани со изборните нерегуларности токму произлегуваат од незаконски следените комуникации и поради тоа решивме овие предмети да бидат први предмети кои што ќе бидат преземени во наша надлежност. Ваквите наши основи на сомнение дополнително денес само се потврдија со тоа што беа доставени предметите од страна на основното јавно обвинителство Скопје. Извршивме увид и единствено се потврди нашата одлука по однос на надлежноста за овие предмети. Со тоа што ова значи, впрочем, зошто и ова значајно, зошто ве повикавме, би сакале да ви појасниме. Значи со самото тоа што воспоставивме стварна надлежност врз овие предмети. Ние сме единствено обвинителство во оваа држава кое што е надлежно и за истражување и за постапување токму по овие предмети. Во оваа насока ве известуваме дека во деновите што следат и тоа е во најкраток можен рок, до сите иматели на докази, дали се државни институции, дали се други физички или правни лица кои што имаат докази во оваа насока, ќе бидат упатени барања за обезбедување на овие докази, со што ќе се пристапи кон истражување веќе на овие предмети поврзани со изборните нерегуларности. Што се однесува до предметот кој што го баравме од основното јавно обвинителство Куманово, до денес овој предмет не е доставен, меѓутоа би сакале да ве информираме дека ние немаме увид точно кога основното јавно обвинителство во Куманово ја има примено нашата го има примено нашето барање. Предпоставуваме дека рокот нив не име се уште истечен со оглед дека се работеше за поштенска пратка и веројатно им требало неколку дена додека го примат. Веруваме дека во текот на наредната недела и овој предмет ќе ни биде доставен на надлежност. Тоа е она што во овој момент имаме како информации да ги споделиме со вас. И значајно за нас беше тоа што веќе формално со заснување на стварна надлежност веќе формално започнуваме со предистражните постапки по предметите кои што како што кажав ги тангираат изборните нерегуларности. Доколку имате прашања, повелете. Предистражни. Да, се прават за предметите изборни нерегуларности. Така.
Како што ви кажав, тие предмети и деновиве ќе бидат предмет на анализа. Прво потребно е да се произнесеме по однос на нашата стварна надлежност и да воспоставиме надлежност врз тие предмети. Законот ни дава рок од 8 дена, иако тој рок со оглед на слабата екипираност на обвинителството, верувајте, не притиска, ја уверуваме јавноста дека сепак во тој законски рок ќе донесеме решение по однос дали сме стварно надлежни, а потоа ќе можеме да ви дадеме одговори и кои конкретни постапки или действија ќе се преземаат по тие предмети. Кои лица се опфатени со кривичните пријави за случаите кои што веќе утврдени значи, стварно надлежност или веќе може би се случи? Вака сега, она што во овој момент е значајно за нас е дека постапуваме по предметите каде што има изборни нерегуларности. Точно против кои лица за нас е релевантно, пошто според нашата, она што е наше начело на постапување, она што е наша мисија, е дека сите граѓани се еднакви пред уставот и законите и без оглед кој да е тангиран во тие постапки, секако стоиме за тоа дека секој, никој не може да биде над законот и секој треба да одговара во рамките на своите действија. Се работи за предистражни постапки, само да довршам. Се работи за предистражни постапки кои што се тајни и сите податоци во овој момент во интерес на тие постапки би ги изоставиле до некоја наредна фаза кога секако ќе можеме да соопштиме и подробни детали. Дали тоа значи дека случајот со лични карти ќе биде преземен можеби во овој корпус, само да се надоврзам на опрашање? Вака, зборувате за случајот кој што фокус го имаше објавено пред две недели. Така, овој случај моментално не е доставен, значи тој предмет не е доставен во ова обвинителство. Меѓутоа, нашите сознанија одат до таму да постојат основи на сомнение дека и тој предмет е поврзан со незаконски следените комуникации како предмет кој што ги таргетира изборните нерегуларности. Во наредниве денови ќе биде побаран и тој предмет, пошто ќе се произнесеме и формално за стварната надлежност врз тој предмет. Да, допонување на да. Постоеше рок ќе да ви бидат доставени така. Доставени тие до надлежни. Во рокот кој што беше законски предвиден, како што веќе информиравме во едно сообщение, ние од партијата на господинот Зоран Заев добивме известување дека се спремни да ги достават материјалите на наше барање. Како што денес напоменав, сите докази кои што ги таргетираат овие предмети што ги побаравме, ќе бидат побарани од лицата кои што ги поседуваат. Тука пред се мислам на доказите кои што ги поседува и Социјалдемократскиот сојуз и верувам дека по наше упатено барање тие ќе бидат благовремено доставени со оглед дека беше изразена подготвеност за соработка. Тоа е веќе поминато, што значи не важи тој рок. Тој рок, вака, како што предходно објавивме во сообщението и на прашања од некој од медиумите, не се работи за преклузивен рок кој што има, кој што предвидува одредени санкции за непостапување по тој рок. Доколку бидат објавени материјали кои што ја тангираат приватноста, тогаш можеме да зборуваме за постоење на известни кривични дела. До тој момент, она што нас не интересира е дали по нашите барања се постапува и дали од наш аспект се повредени одредени права, за да можеме да се произнесеме по однос на ова што изминатиот период добивте некои други докази кои што се надвор од овие дела предмети кои што се поврзани со не, немаме добиено други докази, ниту пак информации за лица кои што поседуваат такви докази. Колку истражители имате во моментов? Во моментов имаме двајца истражители кои се доделени. Побарани се, како што ви кажав, чинам уште 11 истражители. Очекуваме во текот на наредната недела да ви доставиме и детална информација. Повелете? Повелете. За колку дела кои се одржуваат на постапки, особено дека постапки? Значи вака, во овој момент единствено што ние успеавме да таргетираме е да таргетираме дека се работи за наша надлежност. За тоа колку точно кривични дела и кои се кривични дела, во овој момент не можеме да се произнесеме, меѓутоа таа информација што ќе ја имаме веднаш ќе ви биде ставена достапна. Така. Не, тоа и ние денес го дознавме како информација од медиумите. До овој момент ниту господинот Любој Бошковски, ниту неговата одбрана немаат доставено до нас никакви материјали. Секако, откако доколку бидат доставени, понатаму ќе се произнесем. Повелете? Случајот Куманово се води како познато лице, така? И да се мобилен оператор. Утврдено е за кој? Како што кажав, предметот не ни е воопшто доставен, не би можеле да коментираме по однос на тоа. Ме интересира во однос на предметот куч. Со оглед дека прво ќе треба да помине еден процес од 8 дена за да ви прогласите дали се стварно надлежни за тој предмет, а доколку го преземете да го работите?
Што ќе значи тоа, односно, каде може да се движите во запомни? Дали ќе ја почне да истрага од почеток, дали од притвор ќе изведат Белушевски и останати, Вака, како што напоменав и претходно, значи да би можеле да коментираме еден предмет и за тоа како ова обвинителство ќе се движи, претходно е неопходно да воспоставиме надлежност врз тој предмет. Сите овие прашања кои што ми ги поставивте за предметот Пуч, верувам дека ќе ви ги одговориме истиот оној момент кога ќе соопштиме дали сме стварно надлежни или не. Да, во наредната недела веќе очекувајте да имаме соопштение во таа насока. Добро, имаше една обшта дилема, не само за тој предмет, еве ровера може би таков и редица други кои што се споменуваа во нелегално прислушуваните разговори. Дали имате принцип како ќе постапувате по нив за онаму каде што веќе имаме и пресуди може би или пак по теке судската постапка, дали има генерален став е изграден, не мора конкретно за овој или за овој предмет? Некој знаете како, во однос на сите тие предмети кои што ги споменувате и праксата на Европскиот суд за човекови права во однос на почитување на правото на фер судење налага секој предмет да биде разгледуван индивидуално, да се цени од случај до случај. Така што заземање на било каков генерален став би било спротивно на тие принципи и во овој момент затоа и не можеме да ви дадеме конкретни информации. Сега ме прашам за истражителите кои ги барат. Така? На расположение, веднаш прифатуваат ги или ке надлежните, веднаш ви ги дават ние што ќе ги побарат. Значи вака, законот за кривична постапка во тој дел е јасен. Значи се работи за пракса која што не е непозната во македонската во македонскиот правосуден систем. Ова од причина што и до сега се случувало, конкретно имаме податоци од страна на обвинителството за организиран криминал, кога се работело за големи предмети, да бидат барани и да бидат доделувани лица кои што стрикно ќе работат со тие обвинители во тоа обвинителство. Во оваа насока не веруваме дека ќе наидеме на било какви пречки и верувам дека од страна на институциите ќе биде удоволено. Впрочем, се работи за наредба на јавен обвинител, така што законот не предвидува можности за непостапување по таквата наредба. Што би се случило доколку некој не сака да ви ги даде да речи? Кои се вашите надлежности? За кои докази зборувате? За било кој доказ. За прислушуваните материјали, ако може. Може нема да сака. Значи, законот за кривична постапка предвидува во кои случаи како треба да се постапи доколку доказите не ни бидат доброволно дадени, а сме сигурни дека одредено лице ги поседува. Имаме институт кој што се однесува на одземањето на предмети каде што со судска наредба може да бидат одземени и дури кога лицето не сака да ги достави тие материјали. Така што Веруваме дека ќе биде доставен бидејќи рокот се уште не е изминат за недоставување. Генерално до сега добивме печаток дека има клима за соработка од страна на обвинителствата и не веруваме дека Кумановското обвинителство ќе биде исклучок. Добро, денови ве се пожаливте на законот за јавно обвинителска служба и дека практично немате комуникација или одговор од владата до каде работите да. Така? Да резимирам, добивте ли одговор можеби вчера по планите денес, дали? Не, се уште немаме добиен одговор. Очекуваме веќе наредната недела да имаме бар некакви информации до каде е постапката со носење на тој закон. Вака сега, значи во однос на тоа кој е надлежен, не би се впуштале ние за оцена. Значи постојат институции, тоа е цел законодавен процес, ние како дел од судската власт сме издвоени од тој законодавен процес, принципот на поделба на власта тоа го налага. Така што затоа и ние упативме и барања до сите институции кои што се вклучени во тој законодавен процес да ни одговорат каде се проблемите, доколку постојат проблеми или предизвици во таа насока и како ние да ги надминеме. Се уште немаме одговор, го очекуваме деновиве да стасне. Има ли побарано овде документите што дежурат доставено ОЈО? Побаране они и евентуално нели поради формирањето на специјално дело на другите со неги да они во можност или вие ќе барате сега тие материјални докази што ги има заедно, што ги сме снимките. Побарано они да се вештачат, вие ќе барате тие да се вештачат дома, пространство. Значи вака, по однос на материјалите кои што произлегуваат од незаконски следените комуникации, во моментот кога ќе прибавиме, ќе одлучиме дополнително дали ќе бидат предмет на вештачење и каков третман ќе им дадеме во постапката. Она што е важно, немаме информации, не би го коментирале тој дел за постапувањето на основното јавно обвинителство предходно. Добро, како бројка, колку предмети се врзани со изборните на регуларности? Би прејудицирала во овој момент, можам дополнително да проверам и да ви ја доставам бројката. Ако е тоа се, ако немате други прашања, би ви се заблагодарила уште еднаш на вниманието и да ви се заблагодарам што ја информирате и јавноста за работењето на нашето обвинителство. Ви благодарам.